Ми представува огромно задоволство да бидам денес во ова село. Бидејќи, како што знаете, пред 2 години НАТО беше тука да ви помогне во катастрофалните поплави кои го зафатија вашиот регион. НАТО продолжува да биде тука, продолжува да обезбедува помош и е подготвена да ве прифати како член на Алијансата. Ги видов сликите од страшните поплави со кои што бевте соочени, но исто така ги видов и сликите од војниците на КФОР, како ви помагаа во расчистување и изградба на патиштата и со опремата помагаа во справувањето со последиците од катастрофалната поплава со која што бевте соочени. НАТО е воена алијанса, меѓутоа НАТО е многу повеќе од тоа. Ние можеме да направиме многу повеќе работи за луѓето да се чувствуваат безбедни и сигурни. Например, во случај на природни катастрофи, во случај на поплави, можеме да направиме. Многу ми е драго што гледам дека сте го изградиле одново вашето село и дека гледате напред кон иднината. А вие самите одлучувате за вашата иднина. Тоа е само на вас да одлучите. А знам дека за 2 недели пред вас предстои референдум на кој што треба да се одлучите за иднината, за вашето членство во НАТО, за вашето членство во Европската Унија. И повторно, на вас е само да одлучите како ќе гласате на тој референдум. Како ќе гласате за иднината на вашата земја, за членството во НАТО. А ние, како НАТО, можам да кажам дека сме подготвени да ве прифатиме како 30-та земја членка. Бидејќи на самитот во НАТО во јули сите 29 земји членки се согласија да ја доставиме поканата за членство и да започнеме со пристапните разговори. Ако го имплементирате договорот за името, ќе станете земја членка на НАТО. Затоа се надевам дека искрено следниот пат кога ќе дојдам тука, ќе посетам земја членка на Алијансата.